Здраво на сите, денес е недела и денес малку поопуштено ќе ѕирнеме во еден друг дел на електростипос во делот стайл. Здолништето што го носи Јоана Туни ја покрива недоволно. Само најнеопходното. Може би празникот на Валентин е се уште многу далеку, но Том го видиш долништето што го носи Јоана Туни, ќе посакаш да ја го подариш на девојката ти. И ако си сингл, ќе замислиш дека девојката ти е она. Едно супер секси женско кое може да те кутне облечен во три палта и четири панталони. Замисли дека ова се дуплира кога е во здолниште. Не знаеме дали во годинешниот круг на MyStyle Rocks може да му парира на ланскиот што покажуваше штикли, тогаш Јоана постана дива на Инстаграм. Незиното појавување минатата седмица покаже дека без проблеми ќе ќари и годинава. Бидејќи ја бива, има талент да ги покажува прчињата облека, но уште повеќе ја бива да покажува здолништа, како ова црното што го носи на фотографијава што Туни ја објави на Инстаграм. Незината објава бидна за да го даде здолништето како подарок, но направи вистински подарок и за машкиот свет. Како и прслукот, така и долниот дел имаат расекотини и тоа на места што се карактеризираат како опасни. Секси и кинки на мешето на Јоана Туни земаат друг правец. И уште еден друг дел. Прав пекол незината поза. Кендел Дженер се покажува предизвикувачки, носејќи декоте и чарапчиња. Ке чекаше некој Кендел Дженер да не бомбардира преку Инстаграм со предизвикувачки и отворени фотографии. Слободна е, нема деца како незините сестри. Една возраст каде што може да прави безпрестан лудори. Но сепак таа има еден профил кој оди повеќе кон арт. Кон она кое што нема да ја ускати посебноста како модел. Ова е основното незино правило, но секогаш постојат и исклучици. Како оваа фотографија која што се појави вчера вечерта на Инстаграм. Не дека недостасува естетика и уметност, постои тоа, но сепак преовладува и нешто друго. По кинки и секси. Кендел Дженер го има се на ова фотографија има се. Сите нејзини малечки ситници кои што со години постојат во главата на мажите и во нивните фантазии. Црни штикли со високи подпетици, едно кожено деколте, кое што не ги покрива посебно, кое што не ја покрива особено нејзината задница, чорапчиња, позата, ретро стилот, сето ова создава една непобедлива слика. Една неодолива слика. Тоа беше од мене за денес едно поопуштено запознавање со грчкиот печат. Поздрав. Имаш една вест. Шинето Конор преминала во Ислам. Но нека биде тоа доволно за денес. Поздрав!